Состојбата во македонското здравство е катастрофална. Неспособноста на власта создаде таков хаос да болниците остануваат без лекари, а пациентите сами со својата мака. Недостигот на специјалисти е огромен проблем кој сѐ повеќе се продлабочува. Клиниката за кардиохирургија е во толку тешка состојба да поради недостиг на стручен кадар во моментот нема кој да оперира. Нема операции, нема нови интервенции, нема надеж. Тоа го признава и актуелниот министер за здравство, но владата на ВМРО-ДПМНЕ нема решение. Граѓаните слушаат само оправдувања. Треба да чекаат лекари од странство привремено да дојдат за да може да се направи операција. Или пак се принудени да одат на приватните клиники, кои за жал за голем дел од нив се недостижни. Ова е срам и голема неправда за сите кои се борат за здравје и живот. Оваа власт секој ден докажува и покажува дека работи само за големите приватни болници, додека здравствениот систем тоне во хаос, а за граѓаните ништо не се прави.